Paradoks. Novinarski istraživački prikazni. Што мислите? Кога цената на една сијалица е 900 евра? Само тогаш кога плаќаат граѓаните. И тогаш кога јавно-приватното партнерство е на сила. Еден плаќа, а друг профитира. А каде е интересот на граѓаните? За ова и нашите парадокси во стадион на канал 77. Читајте во истражувачката сторија на Парадокс на mms.mk и на Facebook на канал 77 и mms.